ова вече има конференција за утврдување на кандидатите на советските листи од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата. Имаме значи двајца во нашите листи од ВМРО Народна. Денеска значи ќе ги утврдиме нашите советници. Мислиме дека имаме многу добра и силна советничка листа и се надевам значи да го повториме успехот најмалку од 2009 година, а се надевам бидејќи овие 4 години нашиот граничалник начело со Советот на Обштина Струмица, кој мнозинство беше Социјалдемократскиот сојуз. Сето оно што го изработивме, ќе биде репер за уште по-голем успех. Се надеваме да освоиме бар 15 советнички места.